И покрај соопштението од надлежните власти дека нема да има енергетска криза, како што изгледа енергетската криза веќе ги остава првите последици. Последните два дена тема на дискусија беше испраќањето на принуден одмор со плата од 70% за вработените во рек Осломе и рек Битола. Се зборува дека голем број од вработените во овие две термоцентрали ќе мора да заминат на принуден одмор во време траење од 3 месеци или подолго. Работниците се загрижени и стравуваат дека воопшто нема да бидат вратени на работа. Каде одечење ќе цими мати бренгосте пунсуарит на термоелектране на Осломезде, на термоелектране на Манастирит. Ние вендим че усолта премтен ште че дуете тешкој на пушим те детируешам шум пунтор нга като ду електрана. Телевизиони ние затење ме сон се нга термоелектрана е Осломез, пикрише да прек туку ндој да мине, дуете ляргоен 400 вета нга пуна осе, ме сакте си ште шкоен тремуај, не пушим те детируешам ме пак 70%. Нук еми те дъна се са вет до те шкоен нга термоелектрана е Манастирит на пушим те детируешам. Кто информационе кан шецуар те пунсуарит на кто ду институционе те цилет пуноин превитеш. Нук дијет се чфар до те ндоф пас тремуај ве кура то до те дует те ктехен на вендете пунес. Телевизионе ние затен јаме сон се дисан га то до те ктехен на вендете пунес, пор ње нумори консидоруешам до те ларгохен сите бриц технологике. Телевизија 21 побара став од директорите на двете термоелектрани Осломе и Битола на кои им е тешко да одлучат кои од вработените ќе заминат на принуден одмор, но не прифатија да зборуваат и не упатија да се обратиме до главната канцеларија на ЕЛЕМ. Од ЕЛЕМ велат дека немаат што повеќе да кажат од ставот изнесен во петокот. На 3 декември управата на ЕЛЕМ одржала состанок на кој е донесена одлука директорите на термоелектрани до главната канцеларија на ЕЛЕМ да испратат листи со имиња на лица кои ќе бидат испратени на принуден одмор со плата од 70%, не наведувајќи време ниту причина. Се задолжуваат директорите на подружниците во АД ЕСМ Скопје до 24.12. до управниот одбор да достават список на работни места со бројот на извршители кои што се необходни за процесот на производство на електрична енергија на подружниците на АД ЕСМ Скопје и кои би можеле во иднина да бидат упатени на привремен принуден одмор. Рек Осломеј броја околу 1100 вработени, од кои 300 до 400 ќе бидат испратени на принуден одмор, а рек Битола околу 2400 вработени, а се уште не се знае колку вработени ќе бидат испратени на принуден одмор. Рек Осломеј во моментов произведува 1800 мегават часови електрична енергија. Во мал дел користи јаглен, што го копа сама, а другиот дел од јагленот се купува за да може да функционира подолго оваа термоелектрана во периодот на енергетската криза.